Здраво, дечки, добро дојдовте во моето ново видео. Денеска играме Brawl Stars, како што гледате, Шейд ми е на 15-ти ранг и Леон ми е на 15-ти ранг и денеска ќе, ова е, мислам дека е трети епизода од Road до 10.000 трофеи и ќе добијаме Legendary Star Drop, ама така да јас сега, кога ќе добијам Star Drop, нема да ги отворам, него ќе ги оставам и после во едно видео ќе отвараме и овој од 10.000 легендари Star Dropов. Овој ќе го отвараме, овој, ако стасам овој, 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 така да уште малку и може и овој ќе пробам и ако стасам до овој и после ќе имам два легендари Star Dropi за отварање. Значи, овој ако го отклучам побрзо, и тогаш ќе стасам и 10.000 трофеи, ќе имам два легендари Star Dropa за отварање и уште еден, два, три, четири, пет, шест. Значи, и уште шест, седум, осум. Значи, осум ќе отвараме во тоа видеото, осум Star Dropoви и два легендари, ако успеам да дојдам. Затоа денеска ќе снимаме Road, еве една рунда на без таймлепс. Кога ќе дојдам со 8-бит до 15 ранг, ќе порешавам квестови, кога ќе ги решам сите квестови, после со Леон ќе одам на 35 ранг. И така само квестови сакам да решавам, оти сега купив, знаете, Brawl Pass Plus. И сега имам и онакви премиум квестови, што се за Brawl Pass, ако имаш купено Brawl Pass, тие квестови можеш да ги играш, усреди да ги освоиш, така да, затоа, чекај, морам да бегам. Опа. Ќе цркли. Опа, double kill, не усреди еден. Ајде, дојди ти, многу снайпер, демек. Оу! Уху, прејак снайпер, браво. Значи ги килам сите, да знаете, така да. 8-бит е лош бравлер, гледајте колку е споро. Се треба, се ќе клам таймлепс пута два, дур оди до, пута три, дур оди до кутијата. Значи, видовте, и во пута три е нормално како пута еден со нормални побрзи бравлери. Уу! Мелодиус! Аха. Аха. Каде? Ела бе ти, рипли. Кит. Да, ќе умри таа, добро, без проблем. И дали ќе умри? Да. Уу! Така да, дете, една изигравме и победивме прво место. И уште малку ќе го решам пак овој квестов да убијам. О, гледајте колку квеста! Чекај, имам за тоа може би да рефрешам квестови. Е, со овој за Макс и за Џеки, тој имам две вакви за Макс и за Макс. Значи, гледате, две квести имам само пет да победам со Макс. То ти е пет да победиш, 1000 да добиеш, или 500. Ево, значи, уште еден да убијам во Showdown. Па кога ќе дојдам до... Еј, бе, бегај како не сакам ранкет. Диво. Хо, ќе ми ги паѓа. Човек, овие ги нема евентови. Ги нема. Добро. И са дил де... Добро, овие ќе ги видиме, така да... Овие нема да ги решам со улут или дава воопшто XP, така да. Прво се да убијам enemies и да дојдам до 15 ранг со 8-бит, па после другото. Така да, сега ќе одам со 8-бит на 15 ранг, така да таймлепс. Чоп! Let's go. Ајде побрзо. Значи да е она да ќе го едитирам видео. Ама па после, не знам зашто, ти сакам само жинкава. Си ја јадам со гледање YouTube. Ама јутубериве неактивни се нормално и не знам и ја што чекам. Добре! Го снипа, Марио, го снайпа. Ете, оле. Овде што две има. Бесплатни. Вака за пуче димч. Ајде на 300. Ајде, значи, мислам дека 4 се доволно и ајде. Ајде, Хенк, што ќе ми направи сега. Хенк. И цркнато. Уху, еве го Кенди, мислам дека Кенди ќе можам да убијам. Дојди, дојди, дупче, мај, дупче, дупче. Што ви реков, човек, не требаше ни да кликам. А, осум има, што реков. Браво, Примо. Така, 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 така. Меу, меу, меу. Примо мисли че ме, добро ме убија. Ама трето, така да дојдовме конечно до 15-ти ранг и сега пак сите бравлери ми се на 15-ти ранг, така да тоа беше тоа за ова видео. Чекајте. Така да тоа беше тоа за ова видео и ние се гледаме во следното видео. Чао!